И кај нас, како што кажавме, е студено, но на вакви ниски температури во градовите во источниот дел од Македонија, зголемена е потрошувачката на вода. Иако звучи парадоксално, сепак има објаснување. Домакините ги оставаат чешмите да течат цела ноќ за да не им замрзнат. За зголемената потрошувачка на вода, Дејан Ефремов. Дејан, повел. Да, студија, по некое непишено правило, абсурдот се повторува секоја година. При доста ниски поларни температури доаѓа до зголемување на потрошувачката на вода. Нашата екипа се наоѓа во Штипската филтер станица, каде разговараме со директорот Ангел Бојаджиев. Господине Бојаджиев, добро ден, добро дојдовте во вестите на Канал 5. И веднаш на почетокот прашањето, зошто зголемена потрошувачка на вода? Добар ден. Штип е голема општина. Ние обслужуваме некаде 15.000 водомери. Имаме 15.000 водомери во општина Штип. Во утринските часови и во ноќните часови ние зголемена потрошувачката на вода, односно таа се движи некаде од 210 литри во секунда, додека во текот на денот паѓа некаде на 130 литри во секунда. Значи имаме голема разлика. Ова се случува затоа што граѓаните стравуваат дека ќе испукаат водомерите, па навечер ги оставаат уклучени и чешмите, а со тоа прават и штети. Значи, подобро е да ги заштитат своите водомери од овие високи, од овие ниски температури. Значи, да со средства може да стават стиропор, може да стават некои други средства натре во самите водомери, да ги заштитат, бидејќи ниските температури прават големи штети на водомерите. А со пуштањето на водата се прави голема штета на нас. Така, кога ќе има ли зголемена фреквенција работа службата за дефекти при Па најчесто се ние немаме на главните линии дефекти затоа што добро се изведени линиите. Меѓутоа имаме интервенции на замрзнати водомери во домакинствата, имаме интервенции на значи пукнати стакла на водомери, да се прават после одмрзнувањето се прават одредени поплави и така. Так, што ќе им апелирате на граѓаните во наредниот период затоа што предвидуваат дека до средината на наредната недела ќе има поларни температури? Значи да ги заштитат своите водомери од овие ниски температури и да не ја трошат водата непотребно. Благодарам. Студио, ги слушнавме основните препораки од страна на комуналците, како да ни се зачуваат водомерите, но и чешмите од евентуални дополнителни непредвидени и непланирани трошоци за поправка на водоводната мрежа.